Минатиот пат зборувавме, односто веќе две-три саботи зборуваме за тоа дека се наоѓаме среде војна. И мора да го истакнам тоа, затоа што е многу битно и делува на нашето однесување и нашиот начин на живот, дека Библијата вели дека ние сме во постојана војна. Не вели дека де има војна, де има мир, де има војна, де има мир. Не, ние сме во постојано војување. Ѓаволот не спие. Ѓаволот, како што знае дека му се одбројани последните денови, уште повеќе ги зголемува своите напори. Значи, целиот свој арсенал што му е на располагање го користи за да постигне што е можно поголем успех на своја страна. И дека заради тоа ние не смееме да дремеме, ние не смееме да спиеме, ние треба да бидеме на готов и ние секоја можна прилика треба да ја користиме за обучување, за подготовка, за стекнување на нови вештини во тоа војување. Го спомнавме, нели, целиот оној оклоп, целото Божие оружје во Ефесијаните 6 глава. Минатиот пат се задржавме на мечот на духот, односно Божето Слово. Видовме колку е значено во ово последно време да знаеме да го користиме тој меч како единствен дел од тоа оружје кое што е за напад, значи офанзивно, парче од оружје, додека сите други беа дефанзивни. Нормално со мечот можеме и да се браниме, но тоа не е доволно. Треба и да го нападнеме непријателот. Но сето ова ќе биде залудно ако не сватиме дека во ова војување против нас имаме, значи, силен непријател, кој што не можеме да совладаме сами во своја сила. Рековме дека е потребно да јакнеме во Господа. Тоа беше 12-тиот стих од Ефесијаните 6 глава. Пред да почне Павле да ги набројува сите оние делови од оружјето, вели, јакнете во Господа и во силата на неговата моќ. Залудно е да се бориме во своја собствена сила, затоа што против нас имаме силен непријател. И уште самиот Павле исто така ќе каже дека треба да водиме добра борба на верата. Да бидеме добри самураи. Видовте, минатиот пат спомнавме дека дете самураи уште од раѓање, меч става до него. Секогаш кога легнува да спие, секогаш мечот е до него. И целта е да во неколку потези го уништи непријателот. Значи, вештина на владење со мечот. Колку ние сме вешти со владење на мечот, на духот, тоа е прашање, а од тоа многу зависи успехот во нашата битка, во нашето војување. За да бидете вешти во користењето на мечот, што? Треба да тренирате. Треба да се обучувате постојано. Постојано Божјата реч треба да е до нас. Треба да наоѓаме време, како што реков минатиот пат. Во овој начин на живење, во ова брзо темпо на живење, јас баш ми се погоди и песната, која што ја испеавме на почетокот, која што исто така е некако во тој стил, вели, станујте ноќе дојде, станујте зоре, брза е од рано утро. Ноќта доаѓа. Станујте ноќе дојде, ни малку не стоите, силите свој на Бога посветете ги, брзај со цело срце. Работи вредно ти, бргуот и ноќта ќе дојде. Стануј на работа, макар и да вечер паѓа, ти пак работи, кога се сонце гаси, ти вредно работи. И ќе си речете, па кога да застанеме? Има ли простор да за одмор? Ми ги тоа знаеме, дека песната пее за работа во Божето дело. Тука нема запирање.
Но кога станува збор за ова бурно време во кое што живееме, динамично, ако не најдеме време да се смириме, да застанеме, верувате дека непријателот ќе не сгази. Вечер ќе навлеземе во некои други вештини на војување, кои што наведум се, може да кажеме, без значени, не толку битни, но и те како се битни и се основни, ќе кажеме. Да почнеме првим во Коринќаните, прво послание до Коринќаните 9.25. Ова е во контекст на она дека треба навистина да бидеме дисциплинирани и треба секој миг да го користиме за обука, за подготовка. Прво Коринќаните 9.25. Секој надпреварувач се воздржува од се. Тие, за да добијат распадли венец, Павле, гледајќи ги, така да кажем, олимпијските игри во тоа време, а ние не распадли венец. И дури додава понатаму, ајде да отвориме, значи да ги прочитаме во контекст стиховите, 1 Коринќаните 9 глава 25 го прочитавме, читаме 26. Јас пак така трчам, но некако без цел. Не се борам како оној што удира по ветер. Павле е сигурен, Павле има цврста вера, Павле трча кон целта, знае дека целта е пред него и дека таа цел е сигурна, туку вели го истоштувам и го поробувам телото, та проповедајќи им на другите да не бидам и самиот отфрлен. Поробување на телото. Воздржување, само контрола за која што стана збор од поранешните предавања, дека е исто така многу битна. Сето ова спаѓа во она обука, она подготовка. Сите вие кои што се биле на војска, знаете какви откажувања постојат таму. Не е лесно, периодот на обука поготово. Но и, не знам, никој од нас не бил, може би, некој спортист професионален, но како и да е, не мора спортист, било каква кариера да имате во својот живот, ако сакате да постигнете успех, потребни се откажувања, потребни се воздржувања. Само контрол. Но еве сега, вечерот ми е цел да спомнам две работи, две вештини во војувањето, кои што реков дека се може би едноставни, но многу битни и основни. Читаме во Псалм 46, 10 стих. Псалм 46, 10. Застанете и разберете дека јас сум Бог, возвишен над народите, возвишен над земјата. Читам од ревидираниот превод. Застанете. Многу едноставно, ама меѓутоа многу битно. Знаеме ли ние денеска да застанеме, драги брахи и сестри? Да се исклучиме од целата бука, од целиот вриеш на овој свет, од целата збрка, трчање и така натаму. Да застанеме треба. И што вели? Да разбереме. Да разберете, вели, дека јас сум Бог. Каде без Бога? Вели една мудрост. Ако наутро не се наштимаме со молитва, цел ден ќе свириме фалш. Значи, треба да застанеме. Треба да разбереме дека без Бога никаде. И без Бога ништо не можеме. И тоа може би најдобар период е наутро, кога, нели, често пати се спомнали и од повеќе аспекти е најдобро, затоа што сте одморени, затоа што е тивко, затоа што децата дома не вреват, никој не вреви. Вие сте сами со Господа. Мирување му ни е потребно. Посебно во ова време во кое што живееме. Динамично до немајкада. Тој мир, таа тишина во која треба се најдеме сами со Господа е да, за да препознаеме дека
Бог е со нас, да го препознаеме Божието присуство. Видите како Мојсе во една прилика постапил, и тоа не е само таа прилика, нешто што наистина треба да го практикуваме ние во нашиот живот. Во Излез, во 33 глава, значи 2 Мојсе во 33 глава, ќе читам исто од ревидираниот превод, 33 глава, Излез од 12 до 16. Знаете, таму кога Господ претходно рекол, не одам со вас, вие сте тврдоглав народ, не одам со вас. И подолу вели, значи, од таа иста глава, 12 стих, вели, и Мојсе му рече на Господ, ете ти ми велиш, води го тој народ, и не ме јави кого ќе пратиш со мене, иеко ми рече, јас те знам по име и ти најде милост пред мене, иеко Господ вели, ќе пратам ангел, Божи. 13 стих, па ако сум нашол милост пред тебе, откри ми се, покажи се, откри ми се, да те разберам, та и понатаму да најдам милост пред тебе, и да видам дека овие луѓе се твој народ. И му рече Господ, јас самиот ќе врвам пред тебе и ќе ти успокојам. А Мојсе му рече, ако ти самиот не поедеш со нас, тогаш не изведувај не од овде. Не тргаме од овде без тебе, Господи. Многу добар став. Молкнете, застанете и разберете дека јас сум Господ, вели Господ. Каде без него? Зошто пошто ќе познаеме дека јас и народот твој сме нашле милост пред тебе, освен по тоа што ти одиш со нас? Ако не е Божјата благодат, ако не е Господ, во која битка би можеле да успееме? Еве втора летописи, случајно или не, ама денеска ќе ги слушнете дел од денешните стихови по втор пат. Втора летописи, 20 глава, 15 до 17. Го знаете целиот контекст. Со Јосафат, 15 стих. Значи, втора летописи, 20, 15 до 17. И рече, чујте сите јудици и жители Иерусалимски, и ти, царе Јосафате, вака ви вели Господ ваш, не плашете се и не стравувајте од тоа големо множество, зашто војната не е ваша, туку Божија. Треба да застанеме, да мируваме и да сватиме дека Господ е со нас и дека битката е Божија. Излезете утре против нив, ете тие ќе се искачат по ридот Циц, вие ќе ги најдете на крајот на долината спрема пустината Јеруел. Овој пат нема вие да се борите. Застанете, стојте. Повторно. И гледајте го спасението од Господ, што ви се испраќа. Јудо и Иерусалиме, не плашете се и не стравувајте. Излезете утре против нив и Господ ќе биде со вас. Луѓе, мора да најдете време да застанете, да мирувате. Мене тоа толку ми е необходно, некојаш толку многу знае да ми не достига. Би било добро да има дома уште некоја соба, ама нема толку се. Така да некојаш навистина ми не достига тоа мирно каче. Поготово знаете кога ќе ви дојдат гости, ќе ви дојде некоја страна, па животот него сваќаат како што вие го сваќате, па мора да е тука не за доручек, не за ручек, не за мезе, некоја турска серија, обавезно. Телевизор вклучен и така натаму. На некој начин секако да се одвива во една соба и ви недостасува тој тоа мирување. Сами со Господа, да видите кај сте, до кај сте, да сватите дека не сте сами, дека Бог е тука со вас. Излез 14.13, слични зборови, Излез 14.13. А Мојсе му рече на народот, не плашете се, застанете и ќе видите како Господ ќе ве спаси денес. Видите, погоре тие стикови што ги читавме во летописи, вели, застанете, стоите и гледајте го спасението од Господа.
И овде вели Мојсеј, не плашете се, застанете и видите како Господ ќе ве спаси денес. Многу битен момент. Зошто често пати паѓаме и ги губиме битките? Зато што мислиме дека ние сме тие кои што војуваме, зато што мислиме дека ние можеме нешто во своја сила. Не, спасението од Господа. Исаија 26:3, убав стих. Исаија 26:3. Цврстиот по дух, ти го пазиш во совршен мир, зашто на тебе се надева. Мирување, тишина, тие се две работи у кои што треба да се научиме да ги практикуваме за да успешно војуваме. Колку и да се едноставно. Псалм 4:4, е еден стих кој што алудира на тоа, на постелата, иако веројатно се мисли на тоа кога си легнуваме да спиеме, но како и да е, тоа се мигови кога ќе станете или кога ќе легнете, кога навистина можете да го најдете тој спокој, ако може ви отекват на денот него наоѓате. Но необходно е да имаме таа вертикална комуникација со Господа и во текот на денот, во текот на нашите активности, зато што Исус ја имал, Исус така успеал, да, често пати, знаели цели ноки да биде буден и да комуницира со Господа, да го најде, да застане, нели, како што сами одвели, но и преку денот. Вели во Псалм 4:4, исто ревидирани од превод, не грешете, гневејки се, размислете во срцата своји и на постелите своји и замолкнете. Многу е битно тоа време со Господа, кога сме сами, кога треба да застанеме, кога да треба да направиме една рекапитулација, да видиме што сме направили, до кај сме и што сме, дали со Господа сме или не сме, кај сме паднале, зошто сме паднале. Да не гледаме назад на нашите падови, како што вели Павле, туку напред кон целта, да трчаме со Господа, гледајќи во Исуса Христа, зачетникот и исполнителот на нашата вера. Вели Елен Вајт во Воспитување на 261 или 231 од нашиот превод страница, мнози на дури ни за време на своето време на посветување на Бога, не го примаат благословот на вистинска заедница со Бога. Зошто? Минати пат спомнавме, за да станеме вешти со мечот, не се доволни 5 минути. Не е доволно само утринскиот стих да се прочита наутро. И тоа е добро. Но дали е доволно, тоа секој од нас треба да види, но јас сметам дека не е доволно. Вели, тие премногу брзаат. Кај брзам? Тие премногу брзаат. Со брзи чекори минуваат низ кругот на Христовата возлюбена присутност, застанувајќи може би само за миг во нејзините свети граници. Но не за да чекаат совет, тие немаат време да останат со Божествениот Учител и заедно со своите товари се враќаат на својата работа. Значи, ќе прочитаме утрински, не знам што, и толку. Но овде вели дека од тоа брзање не можеме да воспоставиме таа комуникација со Господа. Не чекаме од него совет. Не чекаме тој да не наштима, да кажам така. Не чекаме да ни укаже на тоа како да чекориме тој ден. Затоа се многу битни тие утрински часови. Јас пак ќе потенцирам кога навистина е мир, кога се е тивко и кога можете сами со Господа. Ваквите луѓе, вика, нема да можат да постигнат вистински успех, се доека не разберат во што е тајната на силата. Во што е тајната на силата? Ќе речеме, па тоа е многу едноставно, мирување, тишина, но тука се крие тајната на успехот, тајната на силата, во комуникацијата со Господа.
тие мораат да одвојат време да размислуваат, да се молат, да очекуваат од Бога обновување на својата физичка, ментална и духовна сила. Замислете си, тие некои мигови на нас ни даваат обнова и на физичката, и на менталната, и на духовната сила. Именатиот пат спомнав, кажав некој податок, дека само 19% од оние кои што читат Библија, ја читаат секој дневно. А повеќето ја имаат во своите домови, барем во денешно време. Но не наоѓаме време, значи не наоѓаме, тие 19% кажуваат дека мноштвото од христијаните, зборам за христијани, нормално, кој би читал Библија, може некој чита помалку, но христијаните. Ѓавол толку успешно ни го краде времето. Реков минатиот пат, една од причините, главна причина што не се чита Библијата, а и што еве го немаме тоа време необходно, намирување, е затоа што немаме време. И рековме дека тоа е толку и не е точно, зашто ако имаме време за други работи, ќе најдеме и за тоа. Но ѓаволот е тој кој што ни го краде многу успешно времето. Знае дека тоа е необходен дел, за да успешно можеме да се справиме против силите на злото, против него и неговата војска. Мирување и тишина, да го почувствуваме оној звук на тишината, така да кажем. The sound of silence. Имаше една песна на времето. Саймон и Гарфангел. Да. Кога ќе стивне секој друг глас и кога во мир чекаме пред него, тишината на душата, Божиот глас го прави поразбирлив. Кога се е тивко. Нели? Како во случајот со Илија, тивкиот глас. За да го слушнеме тивкиот глас, мора да го најдеме тоа време на мирување, на тишина, на молк, да застанеме, да го слушнеме Божиот глас. Тој ни заповеда, престанете и познајте дека јас сум Бог. Псалм 46:10, кој што го читавме. Само тука може да се најде вистински спокој. Тоа е најуспешната подготовка за сите оние што работат за Бога. Колку и да ова е безначено, е, видовме дека без тоа не е можен успех. Тоа е најуспешната подготовка. Среде раздвиженото мноштво и напорот за силното животно действување, душата што се освежила на овој начин, ќе биде обкружена со атмосфера на светлина и мир. Животот ќе диши со мирис и ќе открива божествената сила што ќе допре до човечките срца. Ова е од Копнежот на вековите, 38-та глава, дојдете и починете си малку од таа глава. Можеме при крајот сега да се подсетиме на случајот со Марти и Марија. Знаете дека Исус милувал да оди во тоа семејство, затоа што имал спремни и добри слушатели. И знаеме во една прилика како Марта му замерила, заради тоа што Марија не се зафатила таму заедно со неа во кујна, туку прави нешто друго, што за неа, ете, не било толку битно. Било побитно спремањето на јадењето. И што вели Исус во 41-от стих таму и одговара во 10-та глава од Лука: Марта, Марта, ти се грижиш и се вознемируваш за многу нешта, а потребно е едно. Марија го избра добриот дел што нема да и се одземе. Што е приоритет во нашиот живот? Мора да ги поставиме работите како што треба, затоа што нема да има успех во нашето војување. На Марта едно и било потребно, спокоен, посветен дух. Подлабока желба за знаењето во врска со иднината, бесмртниот живот, за особините што се потребни за духовниот напредок. Значи, едноставно,
повеќе време за духовен напредок, за духовните нешта. И среди овој цел цитат, ова би го издвоил. Било потребно помалку да се грижи за она што е минливо, а повеќе за она што останува вечно. Зашто се грижиме повеќе, драги браќи и сестри? Зошто некојаш не наоѓаме време за најважното? Може би заради тоа што повеќе се грижиме за она што е минливо, за она што е секој невие, за да преживееме, како да Господ не ветил дека ќе ни даде се што е потребно, ако најнапред го бараме Божето царство и неговата правда. Тргнете го она што е минливо, тргнете го на страна, најдете време за Господа, застанете. Исус сака да ги поучи своите деца да ја искористат секоја прилика за го стекнат ова знаење кој ќе ги направи мудри за спасение. Ако нешто има побитно од спасението, па не знам. А ѓаволот ни го троши времето со икс небитни работи, што немаат врска со спасение. Па дури и со лажни доктрини, кои што само ви го трошат времето. Кој знае колку пати сум спомнал од ова место. Тројство ли е, не ли е, не знам, 144.000, дали дословен број, дали не е, дали... Што си го трошиме времето за такви работи? Така, јас гледам на тие работи, може би некој поинаку. Не е лошо да се знаат сите тие доктрини и ваха и така. Меѓутоа, да ми го трошат до тој степен времето, да ме одвлечат од она што е најважно, јас тоа со Божја помош нема да го дозволам. Да ми трошат месеци и години од мојот живот во кој што јас треба да се подготвувам, во кој што е битна обуката за војување против непријателот, а јас ќе го трошам за нешто друго. Вели, во Христовото дело необходни се грижливи и енергични работници. За жените како што е Марта постои широко поле за нивна ревност во активната религиозна работа. Да, потребни се ревни, работливи луѓе, како Марта, но тие предходно треба да седат со Марија покрај Исусовите нозе. Колку е необходно тоа време на мирување, на комуникација, на тишина, која ќе го слушнете многу јасно Божиот глас, што има да ви каже, што има да ви порача, да ви посоветува. Значи, предходно треба да седнат покрај Исусовите нозе заедно со Марија. Трудолюбивоста, ажурноста и енергијата треба прво да бидат посветени од Христовата благодат и тогаш животот ќе биде непобедлива сила за добро. Ова е исто така од Копнежот, од 58 глава. Мора да најдеме време, мора да се потрудиме Господ да ни даде сили за тие мигови кои што се многу значени за тоа дали ќе успееме или нема да успееме. И не само тоа, многу е битно, како што ми дати од пат спомнав, да знаеме и стихови на памет, да се подсетуваме на битни Божии ветувања и да се држиме до тие ветувања, за да можеме од текот на денот да полесно минуваме среде сите тие обврски што ги имаме во животот. Еве, ќе завршам со стих во Исаија 30 глава 21 стих. Вели, и твоите уши ќе чујат слово како зборува за тебе. Значи, ако добро се наштимате, ако ги имате тие моменти на заедница со Господа и во текот на денот, вие ќе можете да го препознаете, Божиот глас ќе можете, и потребно е да имате таа комуникација. За Енов се вели, еднакво одеше со Бога, не дека нонстоп беше на молитви и во комуникација со Господа, мислам на колена или не знам како, туку постојано, постојано таа вертикална комуникација имаш со Господа. Значи, и твоите уши ќе чујат слово како зборува за тебе. Тоа е патот. Одете по него, било да тргнувате надесно или налево. Господ е секогаш тука да ни го каже патот. Еден куп искушенија секој ден секој од нас има, но Господ ветил дека има излез од секој искушение. Господ го знае патот, но ние треба да го ослушнеме тој глас. Нека Господ ни помогне да бидеме вешти
во овие нешта, да стигнеме до тој степен, да едноставно тоа рефлексно ни биде дел од нашиот живот. Како што еден борец, еден самурај може со мечот во 2-3 потега да го совладе непријателот, како што може Брусли во 2-3 потега да го истепи непријателот. Така и ние, ама треба да станеме вештија, за тоа треба време и за тоа треба, значи, да се насочиме во вистински правец, да ги оставиме сите оние работи кои што се небитни, кои што се минливи, затоа што најбитно е спасението, драги браки и сестри. Нека Господ ни помогне во тоа. Амин.